Јас сум Љупка Јорданова, имам 17 години и доаѓам од Кочани. Ајде да чуеме што ни одбра за Александра Јанева, „Врати ми го сонцето“ и Адел „When We Were Young“. Супер избор. Таа одавна ја немам слушнато. Да. Да. Прв пат ја слушам. Па има до 45 минути, сигурно ја немам слушнато. Да. Не враќај спомени, солзи исплакани, не враќај ги ноќите, долги неспиени. Не враќај ја надежта, болка во срцето. Едно ти врати ми, врати ми го сонцето. Добро јутро, џезери. Добро јутро, џезери. Саре, I love you. Васаламана! Вау! We don't need no education. No dar sarcasm in the classroom. Teacher, leave us kids alone. Вау! Тетке, многу те сакам. Teacher, leave us kids alone. Е тако. А шо мене ме гледаш само? Добра моја, иди с милим Богом. А не, смеам ли да гледам? Ја не знам шта ћу сам со самим собом. Прavo ти кажам, и ја не знам. Прошол сам давно од смакање у парку. На судлого. Држање за руке, лезање на трави. Не продајам звезде, ни шарени лажи. Јер сувише ме тога, сувише ме тога звизнуло по глави. И сега вика, хочу да испаднем џукела. Ја не умем удвоје да трае. Јас сам ти љубавна сиротиња. Отимам, а ништа не даем. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star, shooting with the light, like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car, passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man of you. Јас мислам дека имаш многу добар глас. Јас многу сакам такви гласови, боја на глас како твојата, што е малку по една пониска. Колку време пееш? Од многу маличка. Кога памтиш за себе? Да. Добро, тоа кога природа ти дава талент. Дали има некој друг од фамилија или како? Да, мајка ми е професорка по музичко. Татко ми свире, а и сестра ми пее многу. Како сте? А? Како сте? Таман. Тамански, а? А дали некогаш сте размислувале да се бавите со стендап? Yes, of course, because of that. Да, па да, да. Yes. Yes, of course. Because of that. Харизмата ваша е просто. Има нешто у мене. Не да има, дефинитивно. Зашто, како, што си рековте пред да се пријавите? Ќе се пријавам за тоа што? За џабе. Емиле. Уште нешто? Такоџе. Јас немам што да додадам, ако имате вие, мислам дека треба да размислите за стендап комедија. I love you so much. И јас сум не стендап, него сум ups and down. Бараме утеха, чекаме крај, во душа во пекол не постои рај, што некој губи, некој добива се. Драги, веќе не, а сѐ што сме значеле му снемува сјај, низ магла од сомнежи се надзира крај, не љуби срце што скршено е, и да сака не може. А можевме повеќе да имаме сега, но среќата ко сон ни бега, како во сок солзи печа, нека течат, нека течат. Лесно душо ти ме даде, за подобро ти не си знаел. И кога ја љубеше мене, ме губеше, ти ме изгуби. Јас ти носам дајфа свирачи, стара желба да ме не мачи. Среќа ќе ти посакам и ќе ти нарачам за 2 лири. Песна да ти прозбори. Нека ми не сване, нек ме нема, нек ме не буде. Нека ме без тебе не пробуде. Нека ми не сване, нек ме нема, нек ме не буде. Нека ме без тебе не пробуде. Благодарам. Еве сме ние тука на гости кај Горан Трајков. Значи, Горан, ти си директор на Општинската институција за култура Дом на млади Штип. Значи, ние сме во Штип, во Домот на млади. Супер си поминавме, баш стварно сте добри домаќини. Баш ми е мило. Да, да, го почувствува и ти тоа добрата атмосфера. Да, да. Штипјани се секогаш супер, како што реков, одлична публика. И доста критични во делот дали имаме таленти или не. Така е, значи, кога треба поддржуваат, ама кога треба и критикуваат, и тоа е фер и нормално, така треба. Кажи ми ти нешто во врска, на пример, во Штип, каков живот ноќен има, дали добро се забавувате? Па, се забавуваме добро затоа што прво сме студентски град, тоа е првата работа, а втората работа е Имаме веќе Дом на млади заживело како она време што беше во минатото од 90-тите години. Се надеваме дека ќе успееме оваа прилика. Имаме еден голем фестивал кој го спремаме за 1 јуни. Ве покануваме сите. Еве, отворено учество до еден МК да го покрива овој фестивал. Фестивалот се вика Сигнал фестивал, каде што поддржуваме рок музиката, затоа што на рок Тоа за мене. на рок музиката е доста потребна поддршка во последно време, затоа што мислам дека доста рок музичари и се веќе надвор од сцената. За почеток, еве, Last Expedition и Мугер Фугер и останати Hotline, три пати на ден, значи ќе бидат наши гости на овој фестивал и се надевам дека на чест и на задоволство на цела Македонија ќе може да уживаат во рок музиката. Да, се согласувам, значи рок музиката јас ја слушам, ја сакам и се согласувам дека малку рок сцената е подзаборавена. Треба да ја вратиме на едно ниво. Треба да ја вратиме на едно ниво, да. Е, сега, во дискотеки, сега малце на електрон, дали се слуша повеќе, што најмногу се слуша по дискотеки? Турбо фолк. Турбо фолк. Второ место? Второ место се електроника и диџеите, меѓутоа, не диџеите од она оригиналната електронска музика, што е техно музиката, прогресивната техно, него станува збор за комерцијално електронска музика. Техно хаус, такво нешто. Добро. А дали има добра храна во Штип? Има, да. Што е најбожна? Има штипска пастрмалија. Е, пастрмалија. Знаеш дека никогаш не сум пробала пастрмалија во животот, зашто сум вегетаријанец многу долго време. Никогаш не сум пробала. Ние имаме вегетаријанска пастрмалија. Каде? Штипска. Сакам тоа да го јадам одма. Ќе те носам вечера. Фала ти. Договорено. Е па, директоре, идеме на пастрмалија вегетаријанска. Супер. Како се осеќаш? Па, одлично. Да, се гледа тоа дека одлично се осеќаш. Стилот сама си го направи? Па да. Или стилиста имаш? Не, сама. Добро. Колку години имаш? 19. А, 19, добро. Значи заврши или факултет или како? Факултет. Студирам на факултетот за бизнис логистика. А, бизнис? Да. Бизнис, ем бизнис, ем пејачка, нешто? Да. Зошто, како, објасни ми повеќе за пеењето, желбата. Па, имам завршено средно музичко училиште тука во Штип. Исто така мојот татко пее, тоа ми е наследно. Како се чувствуваш? Па, имам малку трема. Па, да, разбирливо, да. Публика, камери, светла. Да. Прв пат нешто вакво? Па, да. Прв пат, мислам, се пријавуваш на... Да, да, да. Добро. Дали свириш инструмент? Свирев клавир. Само тоа. Свирев, да, значи во минатото. Да. Минато свршено за секогаш или само пауза? Па, паузирам. Паузираш. Фала ти многу. Како си? Многу потресено. Уште, па заврши. Па, Те држи уште? Да, да. Имам учествувано во многу други и затоа. Аха, аха. Добро, овдека и веројатно малце плюс трема има, затоа што е нешто ново, нешто. Аудиција е сепак. Па да, на македонски, на македонска сцена и Ти пееш на странска сцена? Па, бев во Неќенови клинци еднашка. Каде, каде? Повеќе пати бев во Неќенови клинци. Здраво, јас сум Верчан Донова, имам 51 година, дојдена сум од Штип. А што ќе ни отпееш, Верче? Па сакам од Калиопе и Црно и бело. И нешто назад, назад, нешто народно, ако се тражи. Ако може. Може ли два степена подоле? На пример, како што е оригинално, малку подоле. Ако може нешто. Ај, пробај, запеј да видиме кај пееш. Во очи што ми гледај ме, не сум губитник, ти знај. Не се предавам до крај. Нема раѓање без паѓање. Отвори душа, признај ми, што сме сега јас и ти. Пола мое во тебе, а пола твое спие во мене. Ајде сега гушни ме, до небо дигни ме, црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Ја бирам среќа, ти бираш тага, Црно и бело е се, добро и лошо ништо не ги дели, де сега насмевни се. Денот не води во ноќи бели, во очи сега гледај ме, тамо ти ќе најдеш се. Ајде предај се до крај, за ново раѓање со мене. О, отвори душа, признај ми, што сме сега јас и ти. Пола мое во тебе, а пола твое спие во мене. Ајде сега гушни ме, до небо дигни ме, црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Ја бирам среќа, ти бираш тага, црно и бело е се. Добро и лошо ништо не ги дели, де сега насмевни се. Денот не води во ноќи бели. Црно и бело е се. Цепај, цепај, цепај. Дај, дај. Идеме сега со народ. Ако може назад, Калино, молим. Те молам, не, опа, црно и бело, и па, држи. Црно и бело е се. Една вистина и една лага, иако заедно сме. Ја бирам среќа, ти бираш тага, црно и бело е се. Добро и лошо ништо не ги дели, де сега насмевни се. Денот не води во ноќи бели. Може назад, Калино моме? Назад. Калино моме. Како? Назад, назад, Калино моме, малку назад. Ја само слушнав, ако може јакната за мене. Па може и за мене. А? Јакнава? Да. Ја само Ајде да почнам прво. Почнеш да пееш, Верица. Верче. Пред да почнеш да пееш. Стоп, стоп. Може ли во дует со Жаре? А зашто да не? Нели? Чекај, вака, извини. Чекај се, извини, нешто сакаше Елена да каже. Извини, Може. малку да. Ајде. Сакав да кажам, Калино моме, супер што ќе ја пееш, него ми е криво зашто и нешто побрзо не пееш, ми се допаѓа твоето играње. Пред се, пред пеењето. Секој пат кога треба да се пее, треба малку малку и да се игра. Да се игра, да се. А не ми е прв пат да ви кажам, сум учествувала многу на Зајди, зајди, на ТВ Шанса, на МК Таленти. Се е тоа супер. Браво, браво. Исто брзо, некоја брза песна, знаеш дали од А, хајде да лудееме, може ли? Не мораш бити богат и леп, само буди добар и поклони ми цвет. Не мораш бити снажан и груб, да будеш сам мој свет. Кој си ти? Ти си момак за победе. Две праве речи биче доволне. Плава ѕвезда на небо сја. Ти си оној кој тајно знам. Ајде да лудујемо ове ноќи. Ајде заљуби се у моје очи. Твоје со усне као чоколада. Тоа ми се допада. Хајде да лудујемо ове ноќи. Хајде да љуби се у моје очи. Твоје со усне као чоколада. Тоа ми се допада. За крај. Тоа ми се допада. Ајде! Ако може само женски, а назад Калино моме, ама женското што го пееме, ако може малку повисок тон. А може, повисоко, да те земам у руки ако сакаш. Од повисоко. Да види, може порано си била за дигање руки, сега. Малку сум Имаме тешка. Проблеми, а вика, малку сум тешка. Е, тоа е добро, што си малку тешка. Назад, Почек, смири се, назад. Смири се. Значи, кога пееш, многу е важно да гледаш право Бане. Само преку него можеш да станеш звезда. Единствена шанса да станете звезда, односно ти да станеш звезда, е да гледаш право само у Бане, тамо право. Нема Значи, ти, нема проблем. Бане и Емил заедно имате помалку од 150 години, а повеќе од 145. Наградно прашање. Кој ќе одговори, има шанса да стане звезда. Е, Верче, ова е килажа што можам да ја носам до тука, повише не можам. Штип, само за вас, едно прекрасно момче се вика Исак Дурмишов. Ovih dana još sam isto tvoj, dok daljina naše svetlo gasi. Da li sam ti davni nespokoj ili dragi nemir što te prati? Živim da te volim, ne prestaje da boli, ponovo me tuga pokida go broda lom. Živim da te volim i opet nebo molim da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Само овој стил го пееш? Па да. Зошто? Обожавам народна музика. Зошто? Затоа што е многу убаво. А, јас не слушам многу народна музика, ама тебе те слушам и сваќам дека имаш стварно многу убава боја на глас. Дали можеш да се замислиш да пееш нешто друго? Можда. А некоја своја песна, ако би, не некоја туѓа, него ти направат песна, пак народна би била? Па зависи. Од? Музиката. Па да, да, од музиката, ама ти кога би бирал, би сакал, би одбрал да ти направат забавна или народна? Народна. Ја мислам дека не е лесно да си звезда. Па не е лесно. Е, па значи не е лесно, не е убаво баш. Може да е убаво, ама и не е лесно. Треба работа. Многу ми се допаѓа тоа што го кажавте. И да се нервираш и да не се нервираш, на крај исто ти се фаќа, така? Да, да, да. И дека викате многу сум среќна. Е, па среќна сум, што викат, кој пее зло не мисли. Апсолутно се согласувам, дефинитивно е така. И од каде е желбата за пеење, како општо вака, од кога, како, нешто повеќе за тоа? Уште од малечка пеев по хорови, па у градски хор Штип, са моментално пеам од време на време и така сум пеела по хорови, по фестивали, немам трема на бина и тоа е Јас многу важно. Мислам дека заради среќата што ја осеќате додека пеете, така? Да, пеам со позитивна енергија и пеам тука, како да кажам, внатре, песната ја чувствувам во мене. Па да, затоа сите така реагираат, затоа што позитивната енергија на надвор ја пуштате. Тоа е супер, јас ви честитам на вашата животна филозофија и со среќа. Фала што дојдовте на Звезда број 1. Па се надевам дека ќе ме викнат па претежно Жаре. Жаре, претежно ти. Жаре и Бане, ја не идам. А другиот пат минтијагата ќе ти ја земам и ќе си ја земам за мене. У Прилеп кога ќе дојде ќе ти ја земе. Прилеп.